Индикаторите од првата половина на оваа година покажуваат дека државата се движи со гигантски чекори напред. Истакна денеска од Штипско премиерот Христијан Мицкоски. Вели дека зголемен е извозот на земјоделски производи за 57%, што претставува гигантски чекор напред. И такви се првичните индикатори од оваа година. За нас гигантски. За разлика од чекорењето наназад изминативе 7 години, резултатите и индикаторите на почетокот од оваа година, првиот квартал, првите 5 месеци, па би рекол и првите два квартали, односно првата половина од годината, чекориме со гигантски чекори напред. Во која смисла? Денеска, да речеме, во еден разговор со министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, добив една информација која што мене лично ме направи исто така многу горд и среќен, а тоа е дека во првите 5 месеци од годината извозот на земјоделски производи е за 57% поголем од истиот период минатата година. Македонија е вметната и како осма дестинација за туризам во светот, со раст на туристи од 22% во првиот квартал од оваа година, споредбено со истиот период лани. И ова е гигантски чекор напред, вели Мицкоски. Дека бруто домашниот производ на реална основа во првиот квартал пораснал за 3,2% споредено со истиот период од минатата година и кога споменавме дека тоа претставува четврти резултат во Европа, веднаш позади Ирска, Данска и Полска, многумина не исмејуваа. Но сега можам да најавам дека во вториот квартал ќе имаме уште подобар резултат, имајќи ги предвид овие индикатори, дека ќе се движиме меѓу 4 и 6%. Тоа претставува гигантски чекор. Бидејќи првите индикатори во првите два месеци од вториот квартал, а тоа се април и мај, се огромни. Тука би го споменал растот на индустриското производство во месец мај, замислете, од точно 9,4%. Мицкоски во денешното обраќање истакна дека гигантски чекори се прават и во градежништвото, битката со криминалот и корупцијата, како и владеењето на правото.